Настава со физичко присуство се додека дозволува епидемиолошката состојба. Министерката Царовска уверува, подготвени сме за старт на учебната година, затоа што нема подобро образование од тоа со физичко присуство, со почитување на мерките и протоколите. Доколку некој ученик е ковид позитивен, епидемиолозите на лице место ќе одлучуваат дали само тој, неколку ученици или цел клас ќе одат во изолација. Минатата година покажавме дека тоа одлично функционираше со брза интервенција на здравствените служби и немаше интерна трансмисија во ниту едно училиште. Затоа очекувам на истиот начин училиштата се веќе обучени. Редовно миење раце, дезинфекција на просториите два пати дневно, дистанца, но и носење маска се само дел од протоколите кои мора да се почитуваат. Царовска е уверена дека неколку часа дневно под маска нема да им биде никаков проблем на учениците. Во периодот дека се во училница, тие носат маска, секако дека имаат по 5-минутно излегување по дадени распореди и тогаш веројатно се ослободуваат од нејзе, па повторно влегуваат внатре. Секако дека минатата година покажа дека е возможно тоа и дека тие се навикнуваат. Загрижувачки податоци за следењето онлайн настава објави Мејаш. 5% од учениците воопшто немале пристап до компјутер. Една третина го делеле компјутерот со друг член од семејството, но голем дел доживеале и сајбер, односно дигитално насилство. Имаат групи кои што им се вибер групи, на кои што многу често знаат да се договараат за предписмена или пред испрашување и дека многу често одредени деца биле исклучувани од тие групи, што навистина во голема мера говори за колку тоа знае да биде, колку знае да бидат етикетирани на тој начин учениците. Од друга страна, многу од децата веле дека им се подсмевале за тоа како изгледаат нивните домови. Во моментов 62% од наставниот кадар е вакциниран, но очекувањата се дека до септември бројката на вакцинирани вработени во училиштата ќе достигне 80%. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.